Туманово го освои четвртото место на завршниот турнир од Библ, но дефинитивно не разочара со игрите. Твое видување за настапот на завршниот турнир во Самоков? Па јас во неколку наврати кажав дека самото учество на во Балканската лига за овој клуб беше голем предизвик и никој не ни размислуваше дека Куманово ќе стигне толку далеко. Кога веќе стигнавме таму, сакавме да се представиме во најдобро во светло. Мислам дека со одредена доза на неискуство и некои други технички грешки во глобала, задоволен сум од целиот наш настап таму и воопшто целото однесување на тој турнир. Сите знаеме со какви проблеми се соочивме како го изгубивме нашиот еден од нашите најдобри играчи Вица Димчевски, така да успеавме покрај сето тоа сите да заедно да издржиме и да најдеме сили да го дадеме својот максимум на тој турнир. Иако не успеавме да освоиме ни еден пехар, ни еден медал, сепак мислам дека и четвртото место не е за потценување, дека е успех. Сега се враќате на Суперлигата. Прв од серијата тешки надпревари е дуелот со Фени. Загубивте во Кавадарци, но дефинитивно фаворитската улога Блага е на страната на Куманово. Па, исклучително важен надпревар. Нели, покрај тие 4 порази што ги направивме на почетокот, после тоа една победа со Работнички, ве сега Final Four-от, сакаме да продолжиме победничката серија во домашното првенство и да ги задржиме и да ги затврстиме шансите да влеземе во првите 4 во плейофот. Нема да кажам дека некој воопшто и на секој на некој надпревар е фаворит, меѓутоа сите надпревари се дерби надпревари, сите надпревари се густи надпревари, така да секој сека да си бара своја шанса, но мислам дека овој пат ние ќе искористиме нашата шанса на домашен терен и ќе извоеме победа. Колку промената на тренер на Фени ќе влијае врз играта на противникот, вашите очекувања? Ќе се смени нешто кај нив? Па, искрен да бидам, значи, откако дојде тренерот каде во Фени, мислам дека тие може би игра и после МЗТ Скопје најдобрата кошарка. Не знам што се случило во клубот, тоа нас не ни интересира многу. Во секој случај, мислам дека според мене ќе има некој проблем или не знам, тоа се една работа, но сепак ние ќе го искористиме тоа затоа што стварно мислам дека тренерот каде беше одличен за екипата на Фени. Но наше е да играме, ние имаме наша игра, наша публика тука, така да ќе дадеме сѐ од себе за победа. Тоа е.